Добар ден, почитувани, го следите најновото издание на Телма Амбуланта. Кога ќе се спомене менопауза, речиси секогаш мислиме на жените, но и кај мажите постои сличен процес, наречен андропауза. Како се манифестира, кои се првите знаци и може ли навремено да се препознае и да се третира? За машката менопауза, тема за која ретко се зборува, а многуми не ја чувствуваат, појаснување ќе даде професор доктор Искра Битовска, ендокринолог. Разговорот следува веднаш по блокот реклами. За машката менопауза во денешната Телма Амбуланта зборуваме со професор доктор Искра Битовска, ендокринолог од Универзитетската клиника за ендокринологија, дијабетес и метаболни нарушувања. Професорке, добар ден, добре дојдовте во Телма Амбуланта. Добар ден и добре ве најдов. Кога ќе споменеме менопауза, кога ќе го кажеме тој термин, обично помислуваме на жените, на природните промени на хормоните што се одвиваат во одреден период од животот. Но слични процеси се одвиваат и кај мажите. Што е тоа машка менопауза, со кој термин се опишува? Машка менопауза, за жал на мажите, постои, само што не е така драматична како кај нас жените. Нели многу пати сме зборувале за менопаузата и самиот збор нели означува престанокот на менструалните циклуси настанува нагло. Во рамките на една година тоа се завршува и настануваат нагли промени кај жената. Кај мажите тоа оди малку поинаку и јас претпоставувам, бидејќи во главном научниците во минатото биле мажи, па некако не се зборувало многу. Некако како термин андропауза е некаде од 1946 година воведен. Апсолутно, да, воведен како термин. И значи, нели, андрос значи маж, пауза значи некаков си прекин, така да практично вака би дошло многу непријатно, би звучало како прекин на машкоста, но не е така и воопшто не е така нагло и така драматично како кај нас. На која возраст обично мажите влегуваат во андропауза? И да направите ни паралела со жените кои што влегуваат во перименопауза па менопауза. Да. Мажите би се рекло, некако науката вели дека некаде од 50-та година, но нивото на тестостеронот, нели, како што расте, некаде врвот го достигнува 20, 25 до 30 година кај мажите. Од 35-та година па натаму, кај мажите нивото на тестостеронот опаѓа од прилика за 1% годишно. И тоа е многу постепен пат. 1% годишно и нели зависи од многу работи за кои што подоцна ќе разговараме, или се манифестира или не се манифестира. Значи андропаузата си постои, меѓутоа какви ќе бидат незините манифестации зависи од многу работи. Кај жените понекогаш се јавува рана менопауза. Има ли рана андропауза и кај мажите, да речеме на 30 години да настапат таквите симптоми? Да, раната менопауза кај жените настанува пред 40 години и тоа може да настане од X причини. Може да се изведат јајниците заради тумор, може заради некое автоимуно заболување. Значи не е тоа баш физиолошки, нели? Исто така и кај мажите може да настане доколку се извадат тестисите, нели? Исто како аналогно на жените, исто така може да се случи и кај мажите, доколку заради разни видови на тумори се извади тој дел од машкиот организам кој што е одговорен за најголемиот дел продукција на тестостерон. Значи тестисите всушност се клучни во продукцијата на тестостеронот. Што е со оние мажи кои што имаат мали тестиси? Или пак тестисите се оштетиле во детството поради ненавременото спуштање во скротумот? Тоа се веќе различни, зборуваме за различни причини. Доколку се оштетени или доколку се извадени на млади години, тогаш се надоместува со тестостерон. Нели се сеќавате кога зборувавме за менопауза, доколку има рана менопауза, обично даваме хормонски препарати, додека да жената природно би требало да влезе во менопауза, некаде околу 50-та година. Истото се случува и кај мажите. Значи додаваме тестостерон доколку го нема. Но тоа е една работа, зборуваме за патолошка, нели, работа, доколку го нема, доколку имаме болест на тестисите па се извадени. Меѓутоа за природната андропауза тоа е веќе друга приказка. А што е со мажите кои што имаат зголемена телесна тежина, кои што се гојазни? Дали кај нив може да дојде до порано манифестирање на симптомите на андропаузата? Да. Тука веќе навлегуваме во на тема дали се манифестира или не, бидејќи не се манифестира кај сите мажи андропаузата. Нешто налик на жените. Кај андропаузата науката вели дека околу 30% страдаат од навистина тегоби.
тестостеронот секако се намалува, еве, и доколку се било во ред, нели, биолошки со мажот, секако, нели, физиологијата си кажува дека се намалува тестостеронот, а тоа е оној одговорен кој што ги прави мажите мажи, нели, за разлика од нас жените. Сега, што би можело да значи обезноста и што би можело да значи диабетесот и останатите метаболни заболувања, тоа е една од, зборуваме сега веќе за симптоми на андропаузата, тоа значи дека оние мажи кои што се гојазни, кои што се обезни, кои што имаат диабетес или некои други метаболни заболувања, нели со на централна дебелина, тие мажи имаат намалена количина тестостерон секако по природата на дебелината. Тоа значи дека тие кај нив очекуваме и порано и повеќе да има изразени симптоми на андропауза. На андропауза. Неколку пати ги споменавме симптомите, па ајде да ги опишеме. Кои се најчестите симптоми кои што се поврзуваат со она така наречена машка менопауза, односно андропауза? Па прилично слични на жените. Значи, знаат и тие да патат, да страдаат од несоница, недостаток на концентрација, замор, малаксалност, недостаток на либидо. Тоа е она што навистина многу ги погодува мажите. Значи се одразува на сексуалната функција? Апсолутно, да. Значи, дури и терминот андропауза во својата дефиниција опфаќа сексуалноста, односно го опфаќа либидото. Желбата, значи, имаат за пат на либидото, точно, значи немаат, им недостасува желба за сексуална активност и така натака. Значи, уморни се, малаксани се, немаат концентрација доволно, имаат чести вртоглавици, така. Се намалува плодноста? Апсолутно, да. Да, значи, за разлика од нас, кои што дефинитивно не можеме да бидеме плодни, ако зборуваме за физиолошка менопауза, мажите можат да бидат плодни уште долго време. Имаме и примери, нели, на многу познати личности кои се реализирале како татковци на 70 па и 80 година и натаму. Значи, имаат одредена количина на сперматозоиди, нели, одредена количина на тестостерон, секако имаат, не доаѓа до нула, како кај нас, жените, што скоро па и да немаме естрогени, кога ќе влеземе во длабока менопауза, кога имаме 70 години, ние жените, апсолутно немаме ниту една яйцеклетка, ни налик на тоа. Но мажите имаат сперматозоиди. Така да можат да бидат плодни, меѓутоа не е исто, нели, како кога се помлади. А може ли да се јават депресии? Да. Раздразливост, бидејќи кај жените исто тоа е нешто што е карактеристично за овој животен период. Да, имаат психички проблеми исто, апсолутно, значи депресии, недостаток на волја, недостаток на сон, недостаток на концентрација, мрзоволност. Не се многу различни тие тегоби отколку кај нас жените. Сега со различен интензитет кај различни мажи се јавуваат. Може ли да се процени кај кој маж проблемот ќе биде поизразен во споредба со другите? Не можеме толку многу да процениме ние што се бавиме, нели, со овие работи, особено ендокринолозите. Не можеме толку да процениме заради истото зависи и кај жените. Значи, психолошката подготовка е многу битна, колку се оддава значење. Кога земеме ние дека нашите баби и прабаби не ни знаеле што е тоа менопауза и си ги упоминувале тој период, нели, без да знаат што е воопшто тоа. Ние денеска, нели, премногу ги акцентуираме тие работи, премногу зборуваме, па ја лекуваме и така натаму. Истото и кај мажите. Со тоа да кај мажите можеме да предвидиме кај кого повеќе ќе има симптоми, согласно болестите што ги имаат и согласно состојбата на дебелината, односно телесната тежина. А можете ли да ни појасните каков хормон е тестостеронот? Го нарекуваат машки хормон, но знаеме дека го има и кај жените. Да. Тестостеронот го имаме и кај жените, значи тестостеронот и кај мажите и кај жените се лачи во надбубрежните жлезди. Меѓутоа, тестисите се оние кои што се одговорни за екстремната количина на тестостерон, која што ги прави мажите мажи. Тестостеронот, медицински велиме дека е анаболен хормон, значи градивен хормон. Тоа значи дека гради. Хормон, кој што кога го има во поголема количина, прави градба на клетките. Затоа мажите се помускулести, затоа се рбетот им е поинако граден, значи мозокот им е поголем, затоа се покрупни од нас. Затоа имаат и дури во крвната слика промени, ти имаат, нели, кога ќе видите на крвната слика еритроцитите кај мажи, па еритроцити кај жени, или често пати ќе видите и тамо некаква си разлика. Значи градивен хормон.
Со него се гради, се создава нешто што ќе имаат повеќе во делот на мускулна маса, во делот на височина, во делот на коскена маса. Поголеми ми се органите, покрупни се како луѓе, мислам, барем вака, нели, генетски. И сега кога се намалува тестостеронот, дали тоа ќе ги направи мажите посклони кон одредени болести, како што намалениот естроген ја зголемува предиспозицијата кај жените кон кардиоваскуларни заболувања или пак остеопороза? Постои ли таков ризик и кај нив? Истото. Истите болести или не? И, да, само што се малку различно се манифестира. Значи болестите на кардиоваскуларниот систем тие веќе го имаат практично предиспозицијата, имаат скоро цело време, нели, естрогените нас не штитат. Што се однесува до остеопорозата, која што е, нели, холмарк, навистина, да речем, многу битна кај нас жените, и кај мажите постои. И кај мажите постои остеопороза, само што ти имаат посилна мускулна маса, и таа мускулна маса, нели, кога се припојува со своите тетиви на коските, повеќе ги тегне коските и подоцна се појавува остеопорозата. Така сте имале, нели, во емисијата из остеопороза, разликата исто е, да речеме, 1:3, 1:4 во однос на жени и мажи. Во секој случај си ги имаат буквално истите заболувања, само што малку подоцна се јавуваат и по... Што значи тоа подоцна? Кога мажите би можеле да очекуваат симптоми на остеопороза конкретно? Вака, ако, например, по нашите препораки, односно по светските препораки по кои ние се раководиме, би требало да се направи DEXA скен, нели, тоа оној скрининг тест за остеопороза на 65, кај мажите тоа се прави на 70, односно после 70-та година. Сакам да кажем дека се е некако продолжено, но и заради поголемата мускулна маса и поинаквата градба, се е некако многу подоцна доаѓа. А се намалува ли мускулната маса кај мажите како што се намалува нивото на тестостеронот? Дали тоа значи дека и тие ќе забележат некакви промени во физичкиот изглед? Се намалува мускулната маса кај сите нас и се недоместува со сврзно ткиво или се недоместува со масно ткиво, потполно исто како кај нас, само што, нели, нивната мускулна маса е различна од нашата. Така да сите овие слики што одат во позадина покажуваат, нели, мажи кои што се физички активни и така натаму, како за жените, така и за мажите. Значи, не случајно правам споредба, бидејќи за едните и за другите исто е. Значи, за да се ова андропауза, односно симптомите на андропаузата, која секако доаѓа, се намалат, или се избегнат, би рекла, мора да постои исто така здрав живот, односно здрави навики и начин на исхрана, редовна физичка активност, редовно вежбање, недозволување да се дојде до дебелина, до она, нели, централна дебелина, особено карактеристична кај мажите, кој што ја предизвикува исто така постепениот пат на тестостеронот. Значи, стомачата дебелина е во корелација со тестостеронот, со ниското ниво, пониското ниво на тестостерон. Не само тие што пијат пиво, нели, велиме пивско стомача го нарекуваат. Тоа си држи, нели? Меѓутоа и недостатокот на тестостеронот знае да го направи истото како што го прави и кај нас. Значи, она центрипетална, велиме, стомачна дебелина. Истото е кај мажите. А дали падот на тестостеронот е единствената причина што води кон андропауза кај мажите или има и други фактори? Како? Дали намаленото ниво на тестостерон е единствената причина за андропауза или има и други фактори, некои други хормонски промени? Од хормоните тестостеронот е одговорен за ова, како што е кај нас. Значи да, тој е доминантниот хормон кај мажите кој што практично ги одвојува од нас жените, така да намалувањето на тестостеронот ги прави практично од 90% сите овие работи, но сето тоа е решливо доколку се начинот на живот е различен, да речеме, или ако евентуално претходно не се вежбало, па да се почне да вежба, или ако се водело поздрав живот, да се продолжи или да се интензивира. Тоа е основната работа во, да речем, терапијата на андропаузата. Ќе проговориме и за хормонската терапија, затоа што некои се одлучуваат и на таков чекор, но претходно би сакала да ве прашам за мажите кои што вежбаат. Можевме да видиме и на видеозидот како голем дел од нив работат со тегови, со тежина, и при тоа некои се одлучуваат да земаат стероиди. Како тие влијаат врз тестостеронот? Дали го зголемува нивното ниво, бидејќи се сметаат за синтетички дериват на тестостерон, или пак ефектот е поинако од тоа што се очекува? Сега, ако некој што вака користи стероиди ме слуша, нема да се сложи со мене. Меѓутоа, генерално, јас
Не сум за употребата на стероиди од многу аспекти, но оние кои што сакаат навистина да стават мускулна маса. Сега малце бегаме од андропаузата, нели? Оние мажи кои што сакаат да стават мускулна маса не може да ја стават без дополнителни стероиди. Тоа е факт. Значи, тие мора покрај протеинската исхрана, која што е многу појачана, например, не знам, знаат да јадат по 10 јајца на ден, килограм месо на ден, нели? Покрај сето тоа, нив им е неопходна одредена количина стероиди за да изгледаат, нели, така масовно како што изгледаат. За да ги направат тие мускули не можат без тие стероиди. Меѓутоа, тоа за мене е претерано. Нивен избор е, меѓутоа, кога ќе дојдат до одредена годишна возраст каде што не може телото, значи сите овие работи, нели, во текот на староста се менуваат и енергетското ниво паѓа, што ќе се случи со тие силни мускули? Тука е проблемот, че тие не можат доживотно, нели, да ќе преминат во масно ткиво? Таа количина. Ако се преголеми? Па преоѓаат во сврсно ткиво повеќе. Они ако продолжат така се хранат. Меѓутоа нема не еден маж на 70 години просто не може да биде ист како оној на 40. Да не зборуваме за другите хормонски промени, нели? Меѓутоа тие луѓе што навистина така вежбат имаат одреден ритам на живот, имаат одреден режим на исхрана. Да не зборуваме дека тој начин и таков начин на вежбање и на протеини ги оптоваруваат и бубрезите. Не стигнуваат нивните бубрези да ги излачат сите тие работи кои што не е нормално, нели? Не е нормално така се храниме, не е нормално некој да додава стероиди, па доаѓа, видела секакви случаи, нели, акутна бубрежна слабост и така натака. Значи, не е баш така наивна таа работа на употреба, но не може да ги направи тие мускули без употреба на овие работи, за жал. А како тоа ќе се одрази на нивото на тестостерон? Па тие земаат и тестостерон, не само што земаат и тестостерон, не само што различни нели се тие препарати, не само други препарати или метаболити на тестостеронот, туку дури земаат и хормон за раст. Хормонот за раст е анаболик, хормон за раст, нели, тој што го има кај сите нас. Тие плюс знаат, тоа не е, сакам да кажам, во медицински индицирано, знаат дури и хормон за раст да земаат, нели, не надвор од наше знаење, да речем, за да со цел да ги изградат мускулите и за да вежбаат толку колку што вежбаат. Се случува да дојдат потом на клиниката за ендокринологија со комплетно изместен хормонален статус? Да, па ќе знаат да прекинат, па потоа хормоните им паѓаат, па доаѓаат комплетно колабирани. Но тоа обично помладите луѓе вака знаат да земаат, па да прекинат, па пак да почнат да земаат, па да прекинат. Тука ние не можеме ништо. Така, но во андропаузата се јавува и средовечна криза, нели? И тука многу мажи почнуваат интензивно да вежбаат. Што доколку на таа возраст почнат да се користат стероиди, тестостерон и слично? Истата работа е, значи има мажи кои што во тој дел, тоа на нели втора младост што ја нарекуваме така, да тие практично кога се јавува тој период, нели тие чувствуваат дека малку послабо се чувствуваат, ја немаат она сексуална желба, па почнуваат да вежбаат. Тоа ги мотивира најчесто да вежбаат мажите во таа возраст. Почнуваат да вежбаат, да земаат ете такви препарати, па почнуваат точаци да возат, па мотори да возат, па да се качуваат на водно. Ова сега ќе се препознаат барем 90% нели од овие што не го практикувале тоа на 20-30, почнуваат сега. Причината, односно физиологијата и психологијата е таа, практично го чувствуваат тој пат, не знаат, нели не се доктори, не мора да се доктори, не го знаат ова што го зборувам, меѓутоа се чувствуваат малку послабо и почнуваат, нели, isforsirano малку повеќе да вежбаат и така натака, што еве од друга страна е добро, барем си прават нешто добро за себе. И ги вклучиме гледачите од овој момент. Почитувани, емисијата е контактна, телефонскиот број на телевизија Телма ќе биде испишан на екранот, ги очекуваме вашите прашања. Како се поставува диагноза андропауза? Дали е доволно мажот да дојде кај докторот и да ги раскаже симптомите, да посечи на проблемите, или е неопходна лабораториска анализа на хормони? Многу често се случува многу ретко се случува многу ретко се случува, да, за разлика од жените, многу ретко се случува маж да дојде и да се жали дека нема.
И дури и да се пожали еве на таа работа, се прави хормонален статус секогаш. Бидејќи прво што им паѓа на ум и на нивните матични доктори се дека нешто имаме проблем со тироидната жлеза. И таа не прави, нели, да се чувствуваме успорено, слабо, малаксано, депресивно и така натака. И тие практично не доаѓаат прво за испитување на тестостеронот, нели? Туку за тироидните да се види нарушувања. Што не е во ред од друг аспект. Што е сосема логично и сосема нормално. И сега ние имаме обичај да ги направиме. Имате некакви специализирани прашалници за мажи по одредена возраст или? Не, тоа би требало повеќе да се бави андролог. За жал немаме нешто посебно андролози во нашава земја. Повеќе уролозите некако имаат превземено таа улога, повеќе уролозите отколку ендокринолозите, а би требало и да е така. И потоа се испитува тестостеронот? Се испитуваат сите хормони, ги испитуваме сите хормони, нели? Кај мене на работа и испитуваме меѓу другите работи и тестостеронот. И сега тоа е многу дискутабилно која ќе биде количината, односно нивото на тестостерон што ќе го најдеме лабораториски. Има одредени вредности кои исто како и за шекерот, како и за останаците хормони има одредени вредности кои што знаеме ние докторите ги испочитуваме. Онаа вредност на тестостеронот за која што ние би се загрижиле е некаде вредност од 10,4 наномоли на литар. Значи 10 е таа бројка која што тоа е вкупен тестостерон. Не е тоа биорасположлив тестостерон, само од 0,5 до 2% е активен тестостерон. Ова зборуваме за вкупниот тестостерон, кој што би требало да е над 10, над 12, за да некако малце сме полабави ние докторите. Доколку се работи за под 10, тука веќе бараме некаква патологија да исклучиме. Значи целиот, сакам да кажам, сите хормони ги гледаме за да видиме дали нешто се случува и надвор од тегобите, дали навистина тие тегоби се должат на андропаузата, односно симптоми, или и нешто друго се крие, нели? Оти не смееме да оставиме само на андропаузата, мораме да видиме што друго се случува. А дали има потреба да се испитаат и естрогените, затоа што и мажите исто така имаат женски хормони. Како што жените имаат тестостерон и мажите имаат мала количина на естроген. Треба ли да се испита и нивото на естроген? Да, секогаш. Значи во таа хормонска палета се испитува и тироидната оска, се испитува и кортикалната оска, се испитува и пролактинот, се испитуваат и естрогените, и тестостеронот, и метаболитите на тестостеронот. Мислам, барем, нели, кај нас на клиника ги испитуваме, и шекерот, и маси, сите тие работи се битни, нели, за да се формира една слика за еден маж, да речеме, дали што се случува со него, за да дефинитивно кажеме се е окей, ама сепак се работи тука кај вас за андропауз. А дали ке мажите кои што имаат поголема стомачна дебелина, се очекува да има покачени естрогени? Така е. Да, женски тие хормони. мажи имаат, да, значи тие мажи со стомачна дебелина, генерално машката дебелина е стомачна. Тие знаат да имаат покачени естрогени, бидејќи сум спомнала и порано во моите гостувања, во масното ткиво постои еден ензим кој што го претвара тестостеронот во естрогени кај мажи. И обратно, кај дебелите жени, масното ткиво, истиот тој ензим го претвара естрогените во тестостерон. Обратно кај жените. Обратно. И затоа подебелите жени, ако сте забележали, имаат зголемена влакнатост и полицистични јајници и така натаму. Значи, дебелината се смета во последно време дека е најголемиот ендокрин орган во човечкото тело. Значи, продуцира ензими кои што прават претварање на едни во други хормони. Така да и покрупните, да речам, подебелите, погојазните, пофино да звучи мажи, знаат да имаат и гради, нели? Че тоа исто се должи на естрогените кои што се претвараат во нивното масно ткиво. Од тестостерон се претвара во естрогени, така да естрогените знаат да им се покачени. Кога зборуваме за хормонска терапија, дали понекогаш оправдано кај мажи кои што има вакво нарушување да се дадат некои лекови кои што би го намалиле нивото на естроген и на таков начин да се подобри состојбата? Да го намали нивото на естрогени не толку колку што можеме да се решиме за терапија со тестостерон. Сега, исто како кај жените, правам повторно аналогија, нели? Хормоните се имаат и своји добри, имаат и своји лоши страни. Една од лошите страни на тестостеронската терапија и е добро познато, нели, карциномот на простата. Знаеме, оние што слушаат и што
поминале низ оваа голгота, значи имаат карцином на простата, дури и оние што имаат бенигна простатична хиперплазија, земаат лекови за намалување на тестостеронот. Следите. Така, да, јасно. Значи, тестостеронот е опасен во тој поглед. Значи, знае да иницира, кај одредени луѓе, да направи карцином на простата. И сега, тука науката е прилично поделена. Значи, сите студии што се давани со тестостеронски препарат, кои што ги има во различни форми, ги бирале за своите студии оние мажи кои што немале предиспозиција кон карцином на, разбирате, на простата. Или немале бенигна простатична хиперплазија, или немаат предиспозиција да направат карцином на простата. Но повеќето мажи на таа возраст имаат зголемена простата. Тоа сакам да кажам. Значи, тука е многу ситуацијата дали да се даде или да не се даде. Студии има и студиите велат, оние што постојат, студиите велат дека е безбедно. Меѓутоа, безбедно кои оние мажи кои што немаат предиспозиција. Колку сме ние сигурни дека некој маж нема предиспозиција да не направи карцином, па да го третираме со тестостерон. Така да тие студии ни се вредни на нас докторите, меѓутоа по друга страна и не сме многу сигурни, оти таму влегуваат одредена група на луѓе, нели, кои што се третирани и оние кои што не се третирани. И сега, нели, резултатите се дека оние кои што биле третирани не направиле низ годините карцином на простата. Меѓутоа, тоа е многу дискутабилно. Така, многу е дискутабилно да се даде тестостерон кај мажи генерално во понапредната возраст, кои што сами по себе, нели, и имаат бенигни промени на простатата. Пред да го вклучиме гледачот, да ве прашам дали мажите кои што се изразени симптоми на андропауза обично сакаат да земат тестостерон? Тие сакаат, не ги знаат опасностите. Како не? Сакаат да го земат нештото што му недостасува. Ќе му направи многу добро. Ќе го вклучиме гледачот, а веднаш потоа продолжуваме онаму каде што запревме. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Во Штип, во Штип. Така. Како се вика докторката? Кој е вашето прашање? Доктор Искра Битоска, професор доктор Искра Битоска е гостинка во денешното издание на Телма Амбуланта. За потенција. Вие за потенција имате прашање, така? Добро? Само ќе ве замолам да го намалите тонот на телевизорот за да можеме нормално да комуницираме. На која возраст сте? Момент. На која возраст сте? 78. 78 години и вашето прашање поврзано со потенцијата, предпоставам што може да се направи. Ви благодарам за поставеното прашање во денешната Телма Амбуланта. Во врска со потенцијата на таа возраст, јас ги охрабрувам сите да се живеат сосема нормално, особено доколку се нема, нели, придружни болести, дијабетесот е еден од болестите, бидејќи нели не слушнав ништо повеќе од годините и 78 годините ги слушнав, прашањето го слушнав, ама не разбрав. Да, не комплетната слика. Претпоставам дека се работи за проблем со потенцијата. Секако, меѓутоа за да дискутираме за проблеми со потенцијата на таа возраст, би требало да ги знаеме сите придружни болести. Значи придружните болести може да доведат до истој проблем, не само андропаузата. Значи, на страна од андропаузата, доколку се има дијабетес, например. Доколку имаме метаболен синдром, доколку се работи нели за обезен пациент, не знам ништо повеќе од она што го слушнавме нели краткото, тогаш може да се појават проблеми со потенцијата. Меѓутоа, доколку се работи за здрав маж кој што ете уште и физички активен, помалку, не многу, доколку нема слабо срце, доколку нема слаби бубрези, нема дијабетес и не е дебел, тоа е многу нели. На таа возраст би требало да има нормална апсолутно се сосема нормално. Значи тоа е многу интересно прашање и многу зависи нели од состојбата и на партнерката и пред се од неговата здравствена состојба. Значи ако е сето тоа во ред и ако си функционира во ред, нема зошто да не се практикува, нели? Но и доколку ги има различни болести од овој тип што ги спомнавме. Кардиоваскуларни болести може да доведат до таков проблем. Состојбата на срцето, состојбата на крвните садови, значи треба соопсежни испитувања да се направат. Така, значи претпоставувам дека си се знае, нели, господинот што се јави што е како и кои болести ги има и како, но може да има проблеми со потенцијата доколку има било која од овие болести. Да се јави на ендокринолог или хематичниот лекар? Па повеќе кај уролог. Да, повеќе кај уролог. Доколку хормоните се во ред. Ајде да ги слушаме прашањата и на следните гледачи. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте.
Се јавувам од Скопје. Ве поздравувам вас и вашата гостинка, прекрасни сте. Благодарам. Моето прашање е да јас сум во менопауза веќе 6,5 години и пијам суплементи као колаген, омега, мака, фитоестроген. Исто така гледам промени кај маж ми дека му се случува нешто. Сакам да прашам што треба мажите да пијат, кои суплементи кога се во тој период од живот. Така, дали би помогнали и ке мажите суплементите што ги земаат жените како поддршка на перименопаузата и менопаузата? Ова е едно интересно прашање. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Што советувате? Дали можете и мажите да ги земаат истите суплементи што ги земаат жените во овој животен истите период? не, меѓутоа фармацевската индустрија е навистина многу богата индустрија и има направено исти такви суплементи и за мажи. Така да ако појдете во аптека, во поголемите аптеки ќе најдете витамини за менопаузални жени или за жени над 50. Па исто така сега не знам овде, јас во странство сум гледала доста често, има исто така мултивитамински формули за мажи. Значи различна треба да биде концентрацијата на калциум, на D-витамин и така натаму. Така да секако дека би помогнале, но не без исхрана здрава и без релативно умерена, да речем, физичка активност. Значи сами по себе суплементите генерално не би ги така препорачувала ниту кај мажи, ниту пак кај жени, доколку исхраната е нездрава, доколку имаме еден таков седечки начин на живот, ниту суплементите многу нема да ни помогнат, но во спротивна да. Професорке, кај жените има фитоестрогени, има кај мажите некој фитотестостерон? Фитотестостерон, да, јас кованицата се видува да ја смислам. Добре прашање, не. Уште дотаму не стасала фармацевската индустрија, меѓутоа тестостеронот многу едноставно се прави и го има во разни форми. Хемиски е, до душа, исто како естрогените. Меѓутоа го има во вид на ампули, кај нас го има во вид на ампули, кои што не секогаш се наоѓаат за жал. Го има во вид на гелови, го има во вид на лепенки, мислам, тоа постои. Кај нас мислам дека не баш. Кај нас го има во вид на ампули. Така да лесно се аплицира. Ке го слушнеме прашањето и на следниот гледач. Добар ден. Добив знак дека уште еден гледач очекува вклучување. Воде нештата Телма амбуланта и го слушнав гледачот. Добар ден. Повелете. Ало. Во програма сте, повелете. Добар ден. Добар ден. Поздрав до докторката и до вас. Прекрасна емисија, прекрасна тема. Ви благодарам. Ќе бидам кратка. Пациент со F25 диагноза мора да ги прима лековите доживотно. 38 години и сега нема ерекција, нема либидо. Така, рековте диагноза F25, така? Да. Добро. Да. Добро. Знае докторката што Така, е. јасно. Нема ерекција, нема либидо. Предпоставам прашањето е што би било решение. Би било решение. Така, ви благодарам за вклучувањето. Што да прима? Што да прима и како да се реши проблемот. Ви благодарам за вклучувањето, повелете. Да, самата диагноза си носи сосема друг тип на лекови, кои што практично и доаѓаат до успорување на метаболизмот и така натака. Меѓутоа, во овој случај не е лошо да се јави на ендокринолог, би било мојата препорака, за да се испитаат сите останати хормони и да се реши како понатака и дали може да се дава одредена количина тестостерон, па бидејќи тоа е хормон на агресија, би бил малку спротивен на онаа терапија која што пациентот ја прима. Така да тука веќе не е баш за зборување вака пред широка аудиторија. Консултација со ендокринолог. Консултација со ендокринолог и со уролог дефинитивно. Што е со оние лекови кои што ја намалуваат потенцијата кај мажите? Токму тоа Има лекови кои што се за покачен крвен притисок кои што некогаш може да влијаат. Така. Сега што во тој случај? Дали тестостеронот би бил решение? Па тешко би бил тестостеронот, бидејќи реков, тој е тестостерон кој што прави нешто, градивен хормон, нели? И да речам хормон на агресија, нели? Во ситуација каде што имаме есенцијална хипертензија, практично треба малку да се држат пациентите под контрола и тука препорачувам препорака со уролог и ендокринолог заради тоа што тука веќе либидото треба да се види дали постои или не, бидејќи овие лекови практично либидото го намалуваат. Доколку либидото е малку поднамалено, доколку желбата е поднамалена, не постои ни желба, нели, за сексуални односи. Така да многу е битно, на пример, еве кај дијабетесот, кај она што јас се бавам, мозокот е добар, либидото е на завидно ниво кај мажите, меѓутоа невропатската компонента, односно оние ситни
крвни садови на нервите, се ги уништуваат нервите и практично пациентот се наоѓа во состојба да има либидо нормално за возраста, меѓутоа нема ерекција, односно нема крајниот продукт изостанува, нели? Желба постои за сексуална активност, но не може, едноставно заради тоа што нема ерекција. Во овој случај, кај овие типови на болести, треба да се види нели дали постои либидо, па адекватно на либидото, дали понатака како ќе се третира пациентот. А што е со оние мажи кои што мора да се даде терапија за да се намали сосема тестостеронот? Споминавте пред малку, понекогаш се користи кај пациенти со карцином на простатата. Дали ниското ниво на тестостерон може да направи дополнителни здравствени тегоби? И прави. Отсуствува тука сега либидото? Да. Меѓутоа тука застануваме. Тука нема што да се прави, бидејќи сепак ако му го продолжуваме животниот век на пациентот со сите тие лекови, тогаш немаме многу можности за третман. Кај оние пациентите кои што ќе биде препишан тестостерон, колку долго може да го земаат? Препишувањето на тестостеронот оди со многу чести контроли. Значи, доколку решиме да дадеме тестостерон, оди со чести контроли, со чести проверки на уролог да се види нели простатата, со чести проверки на оние простатични маркери ПСА или слободен ПСА, со чести проверки на сите хормони и може долго да се тера, зависно од односот со значи самиот пациент, какви се неговите побарувања, какви придружни дополнителни болести, бидејќи староста си носи болести за жал. Значи тука не е една формула нели за сите иста, туку согласно со контролите како се чувствува. Во секој случај, еве на пример што правиме со оние деца кои што немаат на почетокот нели почнавме да зборуваме деца, млади луѓе кои што тестисите се било заради торзија, било заради карцином од странети. И таму го даваме тестостеронот, таму сме и принудени да го даваме, не заради андропауза, меѓутоа се тера со тестостеронот долго време, тоа зависи од соработката со докторот со пациентот. Нема нека одредена, да речеме, шема па да го даваме до 50 година па да прекинеме. А дали мажите кои што се во андропауза и земаат хормонска терапија, тестостерон, навистина чувствуваат подобрување, значително подобрување? Слично како и кај жените кои што се на хормонска терапија. Да. Сега имам уште едно прашање за тестостеронот. Можеме да видиме видеа на социјалните мрежи како жени во менопауза се одлучуваат да земаат тестостерон. Да. На своја рака некои го земаат. Не си постои тој тестостерон и во третманот на вистина ќе даде подобрување во либидото и кај жените? Апсолутно да. И си постои и во водичите за третман на менопаузата, си постои мала количина на тестостерон која што можат жените да ја приемаат. И тоа е сосема оправдано. Во кој случај е оправдано? Кога може да се земе? Може во менопаузата, значи на почетокот на менопаузата, кога ги земаат и другите таблетки, нели да речеме, првите 5 години до 7 години е оправдано земање на хормонски таблетки. Во тој контекст може да се зема и мала количина на тестостерон и навистина се чувствуваат убаво, бидејќи како недостасуваат естрогените, така нели старее и надбубрежната жлезда, па и тестостеронот се намалува и кај нас жените. Дали андропаузата сметате дека е табу тема се уште кај нас? Жените постепено почнуваат да се охрабруваат и да зборуваат. Па искрено, јас сум навистина изненадена што се јавија барем неколку мажи и ги охрабрувам сите, затоа што тоа е исто тема која што ги мачи мажите. Не се многу свесни и многу малку се зборува. И сама реков дека некаде средината на минатиот век е почнато да се зборува. Нели за воопшто дека постои таква тема. Значи тоа го гледаме ние, особено што се бавиме со хормони, ги гледаме тие работи и работиме нели со тестостеронот, така да сметам дека малку им е срам, малку им е незгодно, меѓутоа ги охрабрувам дефинитивно да се јавуваат на своите доктори, да доаѓаат кај нас, да се проверуваат хормони, да ни се пожалат, макар имаме и машки ендокринолози, доколку им е непријатно да се јават, нели сепак уште постојат и тие работи, значи навистина ги охрабрувам мажите да се јават кога имаат проблеми и со либидо, и со потенција, бидејќи тоа е едно од првите знаци кои што кај мажите се јавува, настрана нели доколку имаат дијабет и сите овие работи, кардиоваскуларни болести и така натаму, меѓутоа и другите кои што ги немаат, апсолутно ова се случува, овој пат на тестостеронот е многу физиолошки и се случува. И може да се прават многу напори и многу
работи, да се зборува, да се кажува, не мора да бидат по тестостерон, нели? Ние зазираме многу, ние така не баш пријатно кога го даваме тестостеронот, нели? Кај мажи кои што постои опасност од добивање на карцином на простата или пак оние што имаат. Значи секако треба да се направи проверка на хормоните, да се разговара со нас. И да се направи промена во животниот стил. Значи споменавте No. физичка активност. Советувате вежбање со тежина или било каква физичка активност? И двата вида. Значи, за разлика од кај нас жените кои што дефинитивно ги немаме естрогените понатаму, тие ги имаат, значи тоа е благослов за нив, кај нив навистина се намалува тестостеронот, меѓутоа го имаат и понатаму. И не само тоа, него и овој средновечен маж тука нели што вежба. Што вежбам? Значи, сакам да кажем дека тестостеронот се обновува и се зголемува при вежбање. Аха. Така да не мора да се додава тестостерон. Зборот ми е зашто инсистирам на правилен начин на исхрана и на добра физичка активност. Бидејќи се регенерира тој самиот, ние не можеме да ги регенерираме естрогените кај нас кога ќе престанат јејниците да ги лачат. Кај нив тоа може да се направи, може количината на тестостерон да се зголеми По природен пат. По природен пат. И затоа мислам има многу полесно да се средат, да речам, на многу физиолошки, на убав физиолошки начин да покачат количината на тестостерон со правилна исхрана и со физичка активност. Апропо физичката активност што ми ја спомнавте, јас советувам и аеробна и анаеробна. Аеробна е шетање во природа, тега кај повозрасни мажи трчање не се препорачува, можеби побрзо одењено. Сакам да кажам, нели, аеробно трошење на кислород. Анаеробно тоа е ова што го видовме пред малку со тегови, и тука веќе зависно од нели физичката подготвеност на секој маж. Но аеробната активност барем наравно, ако не може да се скачува по планини, барем наравно 3 до 4 пати неделно, умерена физичка активност многу значи. Каква да биде исхраната? Има нешто што препорачувате конкретно? Некој Во режим секој случај, исхрана? да, надвор од јагленохидрати, значи повеќе умерена количина на месо. Ние сме научени, ја почитувам умереноста во секој поглед, па и во исхраната. Значи на нашиот организам му требаат околу 60% јаглени хидрати, околу да речеме 30% масти, околу 10% протеини. Значи сега овака глобално го кажувам. Значи сите овие состојки нам не се потребни, ама во умереност. Не, нели... Тајната во умереност. Предпоставам Да. и да се регулира стресот. Тука малце потешко, нели, тука веќе не навлегуваме, можеме да зборуваме до наредниот ден, како да се менаџира стресот. Повторно зависи од нас самите и од многу други фактори и физичката активност која што апсолутно зависи од нас. Имам уште еден гледач, ќе му дадеме предност. Добар ден. Добар ден. Добар ден за следниот гледач во денешната Телма амбуланта. Добар ден. Повелете во програма сте. Вака да поставя едно прашање. Ке слушате? Да, одлично ве слушаме, повелете. Вака, јас сум на 66-7 години, пензионер сум. Имам направено операција од страната ми е простатата 5-6 години. 5-6 години. И сега нормално имам либидо, немам ерекција и што може да се направи, може не се или не може. Доктор, да те молам ако може да ми кажеш. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Што би можело да се направи кај пациентка кој што е одстранета простатата, има пациентот жилба за секс, либидо, но потенција нема. Тука е тој проблем каде што не може да се делува со тестостерон, меѓутоа затоа постојат овие други препарати, нели, кои што се земаат пред сексуалната активност, нели, Виагра и слични работи. Значи, тоа слободно може да се зема и тоа е индицирано и тоа го препишуваме. Тука веќе нема никаков Значи, тоа би проблем. било решение кај мажите кои што немаат Апсолутно да. простата, така? Апсолутно да. Само тоа би било решението, друго нема. Не може да се дава тестостерон, нели, доколку се оперирани, ова го зборуваме, нели? Меѓутоа, Така. сето друго може да се функционира нормално со тие препарати. Значи И има затоа- решение. Апсолутно, и затоа може да се консултираат или со уролог или со ендокринолог. Докторке, имам уште малку време до крајот на денешната емисија. Би сакала за андропаузата од психички аспект кај мажите да проговориме. Кога станува збор за менопаузата и климактериумот, има бројни предрасуди, но и негативни оквалификувања на жените. Ете, видија каква е климактерична е. Што е со мажите? Што е со мажите? Дали може би тие чувствуваат дека андропаузата е крај на младоста, па затоа
чувствуваат понекогаш и потиштеност. И дали на антропоузата треба да се гледа на таков начин или како на еден период од животот кој што може успешно да се менаџира и квалитетно да се живее? Сметам дека многу поуспешно може да се менаџира андропаузата отколку менопаузата, бидејќи, пак ќе кажам, многу е нагол нашиот прекин и многу различно се манифестира во мозокот. Значи, оние жешки бранови, нели, топли бранови, што ги има кај жените и сите тие анксиозни состојби и така натаму, но сепак и тоа зависи од психичката состојба кај жената. Исто така и кај мажот. Меѓутоа, нема толку, не е до тој степен, нема тие толку, нема такви рецептори како нас, меѓутоа, кај нив, мислам дека доколку се свесни мажите, многу полесно можат да го менаџираат отколку ние жените. Многу полесно со промена на животен стил и со редовна физичка активност. И секако треба да се има свесност дека е тоа така. Значи така, ние не можеме да бегаме од тоа, не можеме да бидеме вечно млади. Едноставно, нашата физиологија и биологија е таква да се намалува тестостеронот од 35-та година натака. А сепак постои ли некоја превенција? Велат неизбежно да се намалат тестисите со текот на годините, а со тој продукцијата на тестостеронот. Но може ли нешто да се направи за да се пролонгира? Да. Точно тоа што го кажам. Значи, нивото на тестостеронот може многу години да биде. Значи, јас сум видела 75, па 78 годишен маж кој што имаше многу завидно ниво на тестостерон, кој што и ден денеска си вежба фудбал со пријателите, си оди на прошетки со супругата. Сакам да кажам, нема воопшто централна обезност, внимава како се храни, спортува, согласно годините, 78 не се малку и многу ги респектирам. Имаше одлична количина на тестостерон, така да мислам, немаше проблем ниту со либидо, ниту со потенција, ниту со ништо. Сега, човекот беше здрав. Сакам да кажам дека тоа не може да го постигнете кај жена, па таман не знам што да направите, без додавање на естрогени. Кај мажите ова може да се постигне. Ова е порака многу важна. И треба да стигне до машката популација од нашите гледачи. Може да се постигне со начин на исхрана, со добра физичка активност, со имајќи добри доктори покрај себе, кои што еве, например, ако тебе има либидо, нема потенција, да се консултира со својот уролог, да види што може да направи, како или ендокринолог, заради тоа што и сексуалната активност е многу битна во текот на животот и доколку се има желба. И директно поврзано со здравието. Апсолутно, да. И доколку се има желба, мислам, затоа не треба да има табу теми и отворено треба да се зборуваат за сите, за сите аспекти од здравието. Ете така. И моето последно прашање, како партнерката или пак членовите на семејството да препознаат дека мажот е во андропаузи, дека проблемите се поврзани со тоа, па можеби да му укажат? Ај сега тоа е малце проблем, затоа што за андропауза мислам дека скоро и да не сме имале ние емисија, така да можеби треба малку почесто да зборуваме за оваа тема, малку да ги запознаеме луѓето дека постои. Дека постои, дека и мажите страдаат од оваа работа и дека не само нели жените се веќе неразбрани заради нивната менопауза, значи треба малку да покажат и тие разбирање кон сопствените сопрузи. Сега тоа е многу дискутабилно, која е годишната разлика меѓу двајцата партнери и кој нели се наоѓа во која фаза од животот. Но секако најдобро нешто е да се разговара со партнерот. Значи сега навлегуваме нели во малце психолошки моменти, меѓутоа чувствата да се кажуваат. И доколку имате партнер на кој што можете да си ги кажете чувствата и ќе ве посоветува и ќе ве разбере. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта и што отворивме оваа важна тема за машкото здравје. Јас ви благодарам на поканата и се надевам дека барем бевме слушнати за почеток. Ви благодарам уште едно за гостувањето и благодарам на гледачите кои што се вклучија во програма со нивни прашања и на сите оние кои што денеска не следеа со внимание. Почитувани, гледајте на секој работен ден во 12 часот и 50 минути кога заедно учиме за нашето здравје. Ви посакувам пријатен ден.